Последната сообраќајка, која резултираше со двајца повредени и материјална штета при судирот на три возила, ја потврди констатацијата дека излезот на регионалниот пат од штипската приградска населба Три Чешми е една од најопасните црни сообраќајни точки. Овој дел од регионалниот пат, особено оваа кривина која што е позади мене, што е под агол од 90 степени и без поставена соодветна вертикална сообраќајна сигнализација за ограничување на брзината на 40 километри, но и остатокот од оваа делница во правец кон Кадрифаково е една од црните сообраќајни точки каде често се случуваат сообраќајни несреќи. Оваа констатација ја потврдија и мештаните од населбата. Па како да ти кажам, малку треба да се направи некоја работа таму, ка не е баш како што може да се каже дека е црна точка. Да, затоа што остра кривина и малку е закриено местото, да мора да се малку некој. Остра пат, го нема да биде остра. Нема ни знаци таму. Нема ни знаци? Нема знаци, ништо нема. Не знаеш колку возиш. И за тоа полиција не знаеш колку воза. Шест сообраќајки има. До сега. Да. Значи патот е опасен. Значи, за кај гробишта нема знак, нема ништо. Согласно податоците, во последните неколку години тука се случиле над десетина сообраќајки со повредени лица и мощна и голема причината е материјална штета. Затоа, мештаните апелираат надлежните подитно да ја постават неопходната сообраќајна сигнализација, но и учесниците во сообраќајот својата внимателност да ја подигнат на повисоко ниво. Може да се стави нешто, некој знак, некој на ограничена брзина да има нешто така да се знае како се вози. Од таму кога идат и од ваму кога идат, таа е остра кривина малце доаѓа и се значи кога дојдат нема некоја прегледност баш. Па да, знаци, да се мали притиска. Знаци да се стават таму. Брзо возне таму. Нема, чим нема, не пишува колку возе. Тоа е опасно. Би требало знаци да стават. Би требало. Доколку надлежните ги прифатат апелите од мештаните од приградската населба Три Чешми за да постават сообраќајна сигнализација и да ја ограничат брзината на 40 километри токму на оваа кривина и на оваа делница од патот што води до селото Кадрифаково, сигурно дека ова ќе биде симнато од листата на црни сообраќајни точки во аторот на Штип.